Снегот и скијачките терени на Пониква им приредуваат задоволство на 8 ученици од збатимената општина Крижевци од Хрватска, кои веќе неколку дена се наоѓаат на зимување на Пониква. Сместени се во поранешното детско одморалиште, со кое сега стопанисува Министерството за внатрешни работи. Нивниот престој кај нас е во рамки на соработката на двете општини, а викендов ги посети и градоначалникот Никол Чуилиев, кој рече дека се размислува за унапредување на веќе воспоставените добри односи со општината Крижевци. Тоа е една традиција која повеќе години се одржува. Моја задача да ова традиција продолжиме и продлабочиме на начин на кој навистина двете страни ќе размислат како можеме ова соработка и натаму да ја зголемуваме. Во рамките на моите можности и овластување секако дека ќе размислувам и ќе давам предлози и иницијативи како можеме ова соработка и да ја продолжиме и секако да ја зголемиме. Денеска во рамките на моите редовни активности си земав ден и си земав за задачка да дојдам и лично овде на лице место да ги посетам и ги поздравам и децата, наставниците, како и другите луѓе кои се овде, кои овде престојуват и ќе престојуват у доредните неколку денови. Од нив разбрав дека се чувствуваат убаво, дека овде временските услови и сместувањето секако е на задоволително ниво, што не значи дека треба натаму да размислуваме како сите овие услови да ги подобриме, се со цел луѓето кога се овде се чувствуваат многу попријатно. Наставничката по физичка и здравствена култура Ксенија Крајнчец-Шамец, која ја предводи групата ученици од основното училиште Владимир Назор, изрази задоволство од престојот на Пониква. Jako nam je lijepo, lijepo smo primljeni. Pa ujutro, nakon doručka, imamo nekakav mali trening, odemo na sanjkanje, pa se vratimo, mali odmor, popodne opet nekakvo druženje, ragbi košarka, nogomet na snijegu. Nakon toga opet trening u teretani, u 7 sati je večera i evo, tako, i navečer druženje. Jako je lijepo i mislim da bi se tu trebalo još dalje, ja znam da to je već dugoročna tradicija i da se treba nastaviti. Трета година поред, зимувањето на хрватските ученици го обезбедува општина Кочани. Од друга страна пак, градот Крижевци им овозможува летување на островот Паг на учениците од генерацијата од средните и основните училишта од Кочани. Соработката меѓу двете општини е започната уште во 1985 година, пошто дојде и до нивно збратимување.